Од денес младиот Иван Јорданов и официјално е прв човек на ВМРО-ДПМНЕ во Штип. Изборот кој беше извршен минатата недела во Скопје се официјализираше во Штип со примопредавање на функцијата меѓу досегашниот координатор Трајче Димков и сегашниот Јорданов. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во континуитет постигнува силни резултати. Обврската и одговорноста е голема и на Иван како млад, меѓутоа јас верувам во него, во неговите способности, квалитети и храброста и пред се младост. Верувам во оно што го сака, бидејќи ми беше еден од најблиските соработници и му посакувам да работи чесно, праведно, еднакво, принципиелно кон сите, да го продолжи патот на претходните и само така ќе се направи успех и јас верувам дека ние со него на следните локални избори ќе имаме победа. Свеченоста заврши и од денес партиската организација, но и спроведувањето на локалните избори се обврска на Јорданов. Секако дека ова е момент на храбрите, одлучните, вистинските, кои што се свесни во каков момент се наоѓа Македонија, во каков момент се наоѓа ВМРО-ДПМНЕ и сметам дека со храброст, посветеност, со одлучност ќе дојдеме до нови победи. Промената на координаторот со себе повлекува и промена на општинскиот комитет. Кому Јорданов ќе му даде предност. Новиот општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде една симбиоза од најразлични профили. Тука ќе ги вклучам младоста, искуството, се со цел да допринесеме, да направиме една симбиоза. Инаку Иван Јорданов е актуелен советник во Штипскиот совет, а извесен период беше и претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ.